baš ništa ne radiš. Brojot na ministri vo vladata na SDSM nema da nadmine повеќе од 20. И ке гледаме тој број да се намалува. Две години зборот важи. Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, лично јас. Министер за животна средина и просторно планирање, лично јас. Министер за култура, лично јас. Министер за локална самоуправа, лично јас. И обраската за министер за финансии, ке ја преземам лично јас. Дебатата ја отварат. Оден дел мрачатори, јас ги нарекувам во обшеството. Латки е мало нервозен. Ние враќаме пари кај граѓаните. И ова е добро. Дај Боже да вратиме за секој максимум повеќе колку што може. Прво моје пари. Конкретна причина финансиите да ги водите вие, нема соодветно решение или? Не. Заради тоа што прогласивме оваа година за економија. Па ти ме заебаваш. Стварно ме заебаваш, ја мислим нешто озбилно. Година на економијата и... Велики дека државата имала голем проблем со корупција. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 100. Evo idemo. Значи сутра у 9 сати код вас у канцеларија. Ви дојдете и потпишеме. Толку за владата, сега за председателот. Да, Пендаровски работеше со ВМР, работеше со СДСМ, работеше така натаму. Сам ти рекол да сам независан интелектуалец, бре. Шутка и топана. Имат една мана. Курто Дудуш, кој најпрво бесправно лишува од слобода, а потоа тепа и навредува граѓанин на општина Шуторизари. Ја сам мала питбул. Куравто, племе, черга, 500 евра денгјумту мате пан Лјовеко затворбе. Бистергани сам. Матери, налебам те, раним, а ти ми тако враќаш. Гордите и полицијата. Вакви и слични настани ќе обезбедуваме на највисоко ниво. Не може да ни никој ништа, ние ќе сме.